Добро вечер. Вие сте во Куќа на фудбалот. Наши гости вечерва, еден од нашите наистакнати фудбалски тренери, Ѓоре Јовановски, поранишниот селектор на македонската А репрезентација и тренер на многу екипи од домашниот шампионат и во странство, и еден од највлијателните фудбалери на актуелниот првак Вардар, Никола Глигоров. Фокусот на денешната во Куќа на фудбалот, мега дербито, мега пресметката Вардар Шкендија, која што заврши со победа на Вардар од 3-1. Најпрво им ви благодарам што сте тука. И многумина и не мора да ја преспијат ноките за да бидат попаметни. Велат во мега дербито Вардар ги оправда очекувањата за разлика од Тетовска Шкендија која не одигра на нивото. Победата на Вардар е сосема заслужена, но најпрво на прва го решава Вардар прашањето околу шампионатот на Македонија? Па видете вака, сигурно дека Вардар е у голема психолошка предност сега. Седно бода разлика не е мала разлика. Мислам дека треба да нагласиме дека Вардар сосема заслужено победи. Буквално го надигра противникот, ја надигра Шкендија, екипата на Шкендија во сите елементи на фудбалската игра, во секој дел од теренот и мислам дека тука сосема заслужено победи. Така да во и предна преворот беше во некоја психолошка предност, а ја мислам дека сега таа психолошка предност и се покаже дека е пресудна за едни вакви надпревари. Сигурно дека има уште многу надпревари да се игра, но мислам дека Вардар има искусна екипа, екипа која знае да игра на резултат, така да не верувам дека овие 7 бода може лесно да ги прокоцка. Никола, сега полесно се дише. 7 бодови е огромна предност во однос на најголемиот конкурент за титулата. Очекувавте ли доминација и толку лесна победа против Шкендија? Па добро. Ќе се сложиме дека така излезе. 3-1 е висок резултат во едно дерби, поготово и ако се имату, ако се земат во предвид и статистичките податоци. Меѓутоа, дека беше лесно, не беше сигурно лесно. Ние исклучително многу ја почитуваме екипата на Шкендија, која има одлични поединци, нов тренер, сега неколку засилувања. Меѓутоа, ние излеговме со една цел на терен да изгинеме од прва до последна минута. И мислам дека во целост ги исполнивме барањата на стручен штаб. И како што рековте, на секој дел од теренот покажавме сила, покажавме моќ и покажавме... Тоа вие го велите. Така е. Покажавме на што сме спремни. Вели нов тренер, многу засилувања. Предност во неделното дерби за Вардар беше тоа што Шкендија имаше нов тренер, нови замисли, нова формација, нови фудбалери во првите 11. Повака злата е сега, на пример, да направиме една фотографска анализа, да не кажам малку број фондови на збори да ја анализираме Шкендија. Сигурно дека пред минатата сезона Шкендија е едно, сега сосема друго. Шкендија во против Вардар играше со 4 нови фудбалери. Тоа не е мала работа. Вие треба да тие четворица фудбалери се уиграат, тоа треба сигурно време да помине. Да ставите вие во уште првото коло да ставите 4 фудбалери, сосема нови фудбалери, сигурно дека тука е еден голем ризик. Нормално тоа е ризик, колегата Брдарич си го прифати, ги стави во игра и видовме како се заврши. Сакам да кажам за екипата на Шкендија дека кај нив најголем проблем е таа постојаност. Во кој е збор постојаност? Затоа што на секој 6 месеци да минувате вие или година дена, да минувате вие тренери. За овие 3-4 години да смените 5 тренери. Кога доаѓа нов тренер, тој си има своји нови методи, нови замисли, нови идеи, нови фудбалери. Не зборувате од лутина бидејќи вие кратко траевте во Шкендија како тренер. Апсолутно, мене дури јас се радувам што едни вакви клубови, да не речам од финансиска мојка Вардар како Шкендија, молам Господ да бидат, да не кажам не само прво ни второ лигачи, да не бидат вака силно. Јас само зборам реално сега ако некој се види дека е навреден од ова што го кажувам, со никаква зла намера. Ја едноставно го кажувам, фактите ги кажувам. Значи, тренер, ја никаде не сум сретнал за една година смените вие 4, 5, 6 тренери, а да имате, да не кажем, резултат. Така да, и за самите фудбалери, ја тука е Никола фудбалер, што значи да вие, да не речем, на секој 6 месеци вие нов тренер. Така да, ако веќе раководството на Шкендија се определи за некој тренер, да не кажем запредели, на тој тренер треба да даде 2, 3, 4, 5 години да работи, а не на секој година дена вие го минувате. Така да
кој ќе видите на овие три години колку се фудбалери продефилувате, фактот е тој. Ама Шкендија носи, барем според имиња, екстра фудбалери. Од типот на Бесарт Абдурахими, Бесарт Ибраими, Ферхан Хасани, репрезентативци кои што со потек можат да решат надпревар. Што недостасуваше сега против Вардар да создадат шанса да се доближат резултатски до актуелниот? Неуиграност. Неуиграност. Сигурно дека сите овие фудбалери... Еден фудбалер како Вујчич толку може да биде влијателен за тимот на Шкендија? Не е само Вујчич во прашање. Јас го гледав, го следам на преварот. Сите овие фудбалери што ги кажате, сигурно се тоа екстра фудбалери. За наше, за послемуна за наша домакедонска лига и повеќе него екстра фудбалери. Но треба да забележиме дека јас првиот удар на во рамките на гол дури во 35-та минута го забележав. Што значи дека гледајќи го надпреварот се гледа тоталната неуиграност, на пример од Хасани, Ибраими и Абдурахими. Јас се гледаше уочливо дека стварно се квалитетни фудбалери, индивидуални квалитети имаат, многу големи индивидуални, каде што сите тројца можат буквално со еден потек да го решат над преварот. Но, пак ја кажам, четворица фудбалери, да ставите вие уште во првото коло сосема нови фудбалери, сигурно треба време за една ваква играност. И пак ја кажам, раководството треба да му даде подршка на тренерот Борадарич со тоа што да го остави да работи најмалку едно 2-3 години па да се видат резултатите. Менувајќи тренерот на секој 6 месеци на година дена, ја мислам дека не носи тоа резултати. Вардар не бара на подолг период. Па самиот факт Вардар за 3-4 години има променето само еден тренер, а овие имаат променето 6 тренери, пак ќе кажете никаква љутина, никаков гнев немам во себе, едноставно она што го мислам го кажувам. Никола, почетниот состав на Шкендија вие го добивте на нецел час до почетокот на надпреварот. Бевте изненадени и како фудбалери и како стручен штаб кога видовте дека во првите 11 на Томаш Брдарич ги немаше Жуниор, Радески, Тодоровски? Ние цела нела се спремавме за тој надпревар, имавме и анализи во клубот, меѓутоа, верувате, повеќе се концентрираме на нашиот состав, на нашата игра, отколку на противникот. Секако дека се спомнува, се анализира и противникот. Меѓутоа дека бевме изненадени, не, ако не се лажам, они во првото коло против Силекс на домашен терен игра повеќето, ако не се лажам, скоро 90, може би истиот состав. Така да не беше тоа приоритет за Вардар, во кој состав ќе излезе Шкендија, туку само блиц информација, а се останато беше тоа ние како треба да играме. Тренерите постојано велат шампионските титули не ги освојуваме со победа во дерби над преварите, туку со успех на пресметките со условно помалите екипи. Решена е титулата за Вардар? Не, никако. Има уште 16 кола се одиграат, 7 бода е голема предност. Задоволни сме со моменталната позиција на табелата и тоа колку бегаме. Меѓутоа ќе настојуваме од коло во коло да редиме победи, колку што е можно повеќе, да, ако е можно да зголемиме таа бодовна предност, никако да се намали. Така да, пак ќе кажам, Шкендија е супер екипа и понатака ја респектираме. И нема да спиеме на тоа дека е се завршено, туку едноставно ќе настојуваме и се надеваме да ќе продолжиме во истиот ритам и понатака. Како реагирате на тоа кога ќе загубите бодови со помалите екипи и одново ќе почнат луѓето, јавноста да фрлаат дрва и камења против овој состав на Вардар или против тренерот на Вардар, само затоа што изгубил од исто така квалитетен противник во Кратово, од Силекс, например? Тоа е нормално во нашиот занаја, во нашата професија, на секаде во светот, не само кај нас, кога некој што е фаворит, како што е Вардар во Македонија, ќе загуби два бодно, односно ќе одигра нерешено, тоа е голем проблем. Значи цела нела се зборува за тоа. Меѓутоа ние сме учени да се носиме со тоа. Затоа сме и дел од Вардар. Многу е лесно кога ќе се победи сите да ве фалат и да ве тапшат што викаме. Меѓутоа во тие моменти кога ќе се изгуби, ќе се одигра нерешено, пробуваме да стоиме цврсто на земја и да работиме уште подобро за наредниот надпревар да оправдаме фаворитската улога. Имало порази и ќе има. Фудбалот е спорт во кој што има често изненадувања. Меѓутоа, најважно е во мај месец кој ќе биде првак. Во среда, нова мега пресметка. Сега во полуфиналето од Купот на Македонија, повторно Вардар против Шкендија. Последните два пораза на Вардар се токму од Шкендија во Купот на Македонија пред нецела година. И сега од оваа перспектива, веројатно, би ја ставиле раката дека Вардар одново ќе мине едносмерно против Шкендија или не е така? Бето вака, сигурно дека
Играта ќе анализираат и едниот и другиот клуб, и едната и другата екипа. Нормално дека во првенство може да се извадите на други надпревари, веќе во куп тоа се два надпревари. Но мислам дека во овој момент, ја мислам дека Вардар, ако некоја збориме за таа психолошка предност, ако пред овој надпревар за првенство беше во некоја психолошка, мислам сега дупло, би ја дуплира таа психолошка предност. Сигурно дека во голема предност е Вардар после оваа победа, но не треба да забораваме дека, како што каже Никола, дека не треба се поценува Шкендија. Далеко од тоа, затоа што сепак има доста квалитетна екипа, па ќе кажем на нив им треба време да тие нови фудбалери што дојдат да се воиграат. Така да во овие два надпревари се е можно, сепак ја мислам предноста да давам на во овој момент на екипата на Вардар. Како поранешен селектор и како тренер имате право да давате оценка и за судиите. Не знам дали после два надпревари од македонската прва лига тоа право го има врз себе Томаш Брдарич, тренерот на Шкендија, но во една од неговите изјави прстот го вперува кон судиската четворка, односно кон Александар Ставрев, главниот судија на надпреварот, како еден од луѓето кои што влијаеле врз конечниот резултат на надпреварот со Варда. Видете тоа впечаток? Да, видете тоа, јас го следев надпреварот. Мислам дека, освен, да не кажам, моментот кој Шкендија вика дека е пенал, ја од каде што седев тешко можам да го видам, да ви кажам најискрено. На телевизија не го видов, но мислам дека Ставрев со помошниците на едно високо ниво го отсуди надпреварот. Освен тој момент што јас лично не можам да коментирам додека не го видам и не додам некое свое мислење. Како никогаш досега во историјата веројатно на македонската прва лига во еден преоден период имало толку многу ѕвезди кои што го привлекуваат вниманието во јавноста. Шкендија напоменавме дека се засили со четворица фудбалери, Вардар со двајца, Демири како еден од главните фудбалери кои што го засилија актуелниот првак, Бажи Илиовски во Пелистер, исто така еден вид трансфер бомба, колку е тоа добро за првата лига, за конкуренцијата, па и за вас фудбалерите дека знаете дека сте на цена. Сигурно е добро, општо за фудбалот во Македонија е добро да има да се случуваат и такви трансфери и преминување од клуб во клуб на играчи. Би сакали странците што доаѓаат во нашиот фудбал да бидат со екстра квалитет, да ни донесат квалитет плюс на нашата прва лига, така да сигурно треба Филипе, сите го посочуваат како квалитет. Така не е ситуацијата иста и со двајцата напаѓачи Балотели и неговиот сонародник кој што веќе не е во. Добро, сега тоа е Барда. Ваше мислење за Хуан Филипе, сите сме среќни што е во нашиот клуб и како и за сите останати фудбалери затоа што ние сме екипа составена од 25 фудбалери и секој на некој начин придонесува да се остваруваат резултати како што и остваруваме. Така да не би навлагал во тоа сега кој колку заслужува и како. Меѓутоа камо среќа сите да бидат приближно добри ко Хуан Филипе, странци во Македонија. Или ќе кажат вредноста на странците се гледа од европските настапи кога ќе дојдат на сцена. А тука знаеме да подклекнеме често. Па добро, сигурно дека не можеме ние да ги оно што гледаме на телевизија, тоа е веќе највисок, да не кажам професионализам, висок класа и се ние такви фудбалери, можностите на клубовите во нас во Македонија сигурно не се на такво ниво за да може вие да донесете такви фудбалери. Што значи јас би кажал тоа се не прва, втора, трета категорија, трето, четврто разни фудбалери што можеме да ги донесеме, но помеѓу тие трето, четврто, да не знам, кажам, разни фудбалери, па еден оваков како Филипе ќе се најде. Така да секогаш е добродојдено, се сложам тука со Никола, да квалитетни странци да се донесат, но мора тука клубовите, менеджментот, тренерите, управата сепак да внимаваат. Са тоа е моје мислење, вие еден странец да го донесете, мора да биде најмала рака, многу подобар од домашниот фудбалер. Ако вие донесете еден странец кој е на ниво на домашниот тренер, ја нема, не ја гледам потребата зашто го донесувате и користа од такво нешто. Сигурно дека такви промашувања гледаме дека и во двата клуба се има, но тоа е, да не кажам, буквално, да не кажам, и данокот на таа селекција што се прави. Колку е тешко да се одигре еден ваков дерби надпревар за фудбалерите. На кој начин ве подготвуваше Гоце Седловски, бидејќи знаеме во случај на неуспех, тогаш сосема ќе беше обратна ситуацијата. Шкендија ќе добиеше крилја и ќе имаше мотив повеќе и за
двојната пресметка во Купот на Македонија? Сигурно. Па некогаш е тешко, некогаш е полесно да се играат вакви натпревари, затоа што не ви треба дополнителна мотивација. И на тренерите, предпоставувам, полесно им е да спремат оваа утакмица, отколку со некој, да речам, аутсайдер. Тогаш поинако да го поставам прашањето. Сите очи ви беа вперени по налог на Гоце Седловски кон Ферхан Хасани и кон Бесар Ибраимов? Не, воопшто. Воопшто, сигурно дека беа потенцирани нивните добри страни и нивните лоши страни, како секоја екипа ги има и такви и такви. Меѓутоа, пак ја кажам, ние бевме сконцентрирани на она што ние треба да го правиме на теренот, со должна почет на сите играчи на Шкендија. Меѓутоа, мислам дека го исполнивме тоа што се договоривме пред надпреварот и затоа да до тој резултат како што се. Од овие 15-тина минути разговор, чувствувам дека струката го доби надпреварот. Седловски против Брдарич. Видете, вака сега тешко да се каже за овако Златко за еден надпревар сега. И мислам кога треба да се збори еден колега, да не речем тренер, да збори за колега, да го анализира, малку потешка работа. Со тоа што мислам дека сепак на колегата Брдарич треба да му се остави време и простор за да се видат неговите квалитети. Сигурно дека доаѓа во една фудбалска земја. А не треба забораваме дека стварно е бил фудбалско име. Но едно да се биде фудбалер, сосема друго е да се биде тренер. Ако има право селекторот актуелен на репрезентација Игор Ангеловски да каже јавно дека Шкендија разочара, тогаш имате право и вие. Видете, овака, јас не кажувам дека до тој степен дека разочарал. Тој мислам дека во овој момент на овој надпревар не да кажете, да кажете дека разочара, дека разочара да дадете тежок, иначе да дадам мислење, сигурно дека можам да дадам мислење, но не можам да дадам мислење, генерално мислење од само еден надпревар. Сепак е тоа сосема малку време, да не речам, нека помина 5-6-7 кола, тек тогаш можеме да даеме некоја оценка и за овие новите фудбалери, затоа што сепак не се дава оценка за новите фудбалери. Ја не викам дека се неквалитетни. Едноставно, јас велам дека тешко им е на нив за да се прилагодат на играта на Шкендија, кои, например, на Хасани, еден им играле, да речеме, сите тие по 2-3 години заедно и доаѓате еден нов фудбалер и сега ви се уклопува. За месец дена, за едни подготовки, вие сакате да видите. Така да, пак ја кажам, значи, нека поминат едно 5-6-7 на првари, може тогаш да не ги видиме квалитетите на тие новите фудбалери. Не можеме да не ве прашам за играчите кои што целосно ќе го окупираат вниманието на јавноста во месец јуни, кога Македонија до 21 година ќе игра на Европското првенство. И веројатно ви е драго што како тимски колеги ги имате и Алексовски, и Николов и Дарко Велковски, кои што представуваат голема надеж на македонскиот фудбал. Скромни се за да побараат совет од поискусен колега кој што има преку 50 настапи за македонската репрезентација? Секако, честни е што ги имаме меѓу нас во нашите редови 5 младински репрезентативци, узорајте Демир и Петар Петковски. И еве јавно да им честитам, не сум имал прилика за она што го направија и нив и на сите останати членови на таа репрезентација, селекторот Бој Милевски направија многу голема работа за сите нас. Од друга страна, тоа се се уште деца кои што треба уште многу да напредуваат, имаат простор да напредуваат во своите кариери и многу често разговараме со нив, со Боби Николов, јас со Даре Велковски, затоа што и позицијата на теренот ни е иста, така да секако дека и бараат совети и ние имаме што да научиме од нив, затоа што ако имаме многу повеќе напреди во нозете, немаме ние настап на Европско првенство. Ја тогаш не би се сложил со Никола, деца. Не се више тие деца. Пазите, ја ќе ви кажам, значи, која година... Веќе помина почна... тоа време на зрели фудбалери 25-7 години. Па, видете овака, јас се сеќавам кога игра Португалија, Македонија игра млади репрезентација. 1-1? На Чаири игра. 1-4. 1-4 беше. Тогаш прв пат го видов, значи, Роналдо Кварезма, пази, тогаш има по 17 години. Значи на 17 години веќе он се на 17-18 години веќе направива трансфери на во една, да не кажам, во една Барселона и во една Манчестер Юнайтед. Така да овие више треба да бидат носители на игра. Значи можеме да збориме за деца за 15-16 години и 17, да, ајде да не речам 17 години. После 17 години тие више треба да бидат носители на игра. Така да мислам дека нема се во справа е господин Јовановски дека тие не се деца, јас го кажав тоа аспект дека имаат простор за напредок во своите кариери, дека имаат уште што да научат. А секако дека е во право господина, дека
Сега во современиот фудбал на 21-22 години се носители на светски титули и Лига шампиони освојуваат. Да. Минатата недела имавте исклучително важен настан, кога е во прашање тренерската организација во ФФМ. Бевте организатори на тренерски форум, на кој што присуствуваа повеќе од 300 тренери со предавачи од странство и одбележавте 15 години од издавањето на првата пролиценца, ако не се лажам. Исклучително сте горд на тоа достигнување, затоа што успеавте да ја соберете фелата на едно место, да споделите конструктивни мислења и разговори кои може да бидат од корист за сите? Да, се сложам. Значи, тренерската организација во организација заедно со соработка со едукативниот центар направивме еден оваков форум или семинар, како сакате може да го наречете. Јас лично, не само јас, него сите бевме пријатни изненадени од самото учество. Некои забележа дека повеќе многу фори има повеќе публика него некој на некои наши стадиони. Така да сигурно дека еден вакви форуми, вакви семинари се добро дојдени и понатаму во корелација со соработка со едукативниот центар ќе гледаме да се организираат. Доста добри предаватели беа на еден ваков форум и секогаш може нешто ново, нешто да не кажам да се научи, а не само на тие млади, да не кажам тренери, може и ние од поискусните да не кажеме, може да се научи од такви предаватели како што се предавачи како што се што беа Франк Лудолф од УЕФА и Ромео Јозек од Хрватска. Да, посебно за тоа беа све различни теми. Значи, Франк Лудов беше, знаеме дека тој е председател на едукативниот центар на УЕФА. Самата организација од 1991 година, историјата на самата организација, со значи како го се основа тој едукативен центар и буквално од година на година сите се нови новини што доаѓаат и сакат на некој начин во Европа да го унифицираат, да унифицираат таа едукација на тренери. И мислам дека за овие 15-20 години, колку што е, да не речем на некој начин, поеќе од 25 години постои тој едукативен центар, мислам европски, а ние веќе 15 години славиме и на некој начин многу се постигна во скоро на цела Европа, каде што едукацијата, образувањето на тренерите е скоро еднакво, дали тоа било Шпанија, дали било Шпанија, Русија или Македонија, све тоа едно. Посебно некој од почеток, јас се сеќам дека некои земји беа големи противници на ова, не полека полека што се вика народски си легна на брашно, па веќе се тоа и го прифатија. Така да, многу добра страна е од еден ваков форум и мислам дека и понатаму, и ние како фудбалска земја, како едукативен центар, како тренерска организација, секогаш ќе гледаме да донесеме едни вакви предавачи. Уште да се обидеме на вивачите да ги насочиме кон ферна навивање и тие да сватат дека Никола Григоров нема да одземе топка повеќе ако навиваат националистички или било како, дискриминирачки, и ќе завршиме голема работа. Златко, тоа е една посебна тема на разговор, тоа е, мислам, не само од фудбалска гледна точка, тоа е веќе тема за социолози, за психолози, ајде не речам за психијатри, за политичари и така натаму. Така да мислам дека е тоа многу подлабок. Проблемот е многу подлабок. Да не би кажал, фудбалски е најмалку. Видов ти сами на преворот измеѓу Вардар и Шкендија, ни еден мал инцидент. Значи, такво фер и коректен надпревар, а играат, може би, двете наши најдобри екипи, каде што буквално, да не речам, зависеше на една Шкенде и зависи дали ќе биде шампион, или ќе биде шампион ако се загуби на преворот. Мислам дека на еден коректен, на многу висок коректен начин се одигра целиот надпревар. Што значи дека ако можат самите актери да бидат на еден коректен, не гледам причина зашто да не бидат и гледачите. Но мислам дека, пак ќе кажам, тоа е за анализа за многу поширок форум. Јасно е дека Шкендија и Вардар секогаш ќе го привлекуваат вниманието, но работнички има страшна екипа, засилена со репрезентативецот Ванчо Шиков, со Саногорски интернационалец и велат, го чекаме Вардар за да ја покажеме нашата сила. Браќата се Хики исто така се тука и дури коментарите одеа во смисла да беше Суат са Хити на местото на фудбалерот на Шкендија, кој што реално не му правеше проблеми на Горан Попов, ќе беше сосема поинак. Не знам, прв па слушам тоа дека го рекле работнички, дека го чекаат Вардар за да покажат силата, меѓутоа со тоа ја истакнуваат нашата големина.
сите знаеме дека против Вардар имаат сите екстра мотив да играат и тоа е нормално и ние треба да се носиме со тоа, со тој предизвик. Добро паметиме како помина последниот надпор, не совладаа 3-0. Им честитавме за таа победа, меѓутоа следниот надпор ќе се обидеме ние да бидеме тие кои што ќе се радуваме. Со сета почет на и на новите играчи и на староседелците, работнички еден добар колектив, добра екипа што функционира веќе многу години добро. Меѓутоа во овој шампионат мислам дека Вардар има што да каже и Вардар е многу поквалитетен тим моментално. Кој е за тебе најтешко гостување во македонската прва лига? Најтешко. Добро, ако се има предвид квалитетот на Шкендија, сигурно дека во Тетово не е лесно да се игра. Меѓутоа, сите гостувања се тешки за Вардар, пак ја спомнам. Каде год да идеме, и за Куп со второ лигаш, трето лигаш, не чекаат нас како екипа. И тоа е утакмица на годината за сите нив. Меѓутоа, пак ја кажам, со самото тоа ја покажува големината на Вардар. И на нас е да покажеме да е оправдана таа фаворитска улога. Фудбалот, пак ќе кажам, спорт има изненадување, не дека не е можно некој да не победи, далеко од тоа. Ако е фер и коректно, ние први им честитаме на победите и така. Шкендија Вардар во среда, во Куп над преварувањето, во Штип, Брегалница против Пелистер. Две пресметки кои што ќе бидат интересни за следење. Обстанокот, борбата за обстанокот исто така ќе биде многу интересна. 5 бода има помалку Брегалница во однос на предпоследниот тим на победа и Македонија Ѓорче Петров кои имаат по 16. Ќе биде лошо за источниот дел од државата доколку Брегалница не успее да се спаси од елиминација, од испаѓање во втората лига. Или тоа е квалитетот со кој располагаат тие тимови во домни делот? Злата е вака се за Брегалница, бев таму 3-4 месеци. И ја мислам дека им треба нив еден конзилиум на психолози таму. Мислам дека еден тренер Фергусон и Мориња да дојде таму не може да ги опорави. Зашо го кажувам ова? Град кој е фудбалски, со фудбалска традиција. Навивачи кои публика кој многу се разбира од фудбал. Многу добро знаат, значи кога екипата игра добро, многу добро знаат кој е добар, кој е лош фудбалер. Имате една финансиска поддршка која нема ни еден клуб во првата лига од градот. И да се случуваат овакви работи, значи нешто не е во ред. Јас би рекол таа постојаност, таа организираност, најголем проблем на Брегалница е таа организираност. Лично ќе ви кажам, значи за 3-4 месеци кога бев таму, јас сменив тројца председатели. Тројца председатели и три управи. Ценувате вие да разговарате како треба да иде клубот понатаму, значи стратегија на клубот, на екипата. После месец дена треба да разговарате со вториот. После месец дена да разговарате со третиот. Па како сакате вие да има напредок на таа екипа? Штета за една Брегалница, штета за еден Штип, каде што после Скопје имаат бизнес заедницата е на едно многу високо ниво. Значи од финансиска гледна точка може би после Шкендија, да не кажам и Вардар, може би ја би ставил на трето место. Но таа нивна неорганизираност се одразува точно и на вакви работи како што е ова. Една Брегалница се бори за обстанок. Добро е што игра, да речеме, во една полуфинале, каде што го купот се е можно. Но мислам дека со ова што го прикажува Брегалница, нека се замисли сите тие што го водат таму клубот. Ако го сфаќаш тоа како добронамерен совет, тоа е нивни проблем дали ќе го сфатат или нема да го сфатат, тоа е факт дека како што кажав пред малку, значи таа постојаност, таа неорганизираност, дезорганизираност е фактот што и на ова нова степен или што би рекле на нас е нова дереже се доведени. Не, никако. Вардар атакува на двете титули оваа година, стигнавме до полуфиналето и сигурно дека не сакаме да застанеме тука. Ке дадеме се од себе. Морам да кажам дека ова ќе биде поинаков натпровар. Може би со поинакви тактички замисли од тренерите. Тогаш не би прифатили доколку купот замине во витрините на Брегалници и Пејс? Никако. За нас е се едно кој друг ќе го освои. Ние немаме ништо против Шкендија, чисто Шкендија да не го освои, туку важно ни е да го освои Вардар. Така да ќе даеме се од себе да освоиме дуплата круна која што многу година чека Вардар. Од 1994 година.
Ви благодарам што бевте гости во куќата на фудбалот. Јас се надевам дека вакви конструктивни разговори ќе имаме и по секое дерби во македонската прва лига, па бакар не биле Вардар или Шкендија од спротивната страна. Благодарам на вас. Ви благодарам. Сите надпревари од македонската прва и втора фудбалска лига гледајте ги во живо на tv.ffm.mk. Во среда, куп надпреварите од 14 часот Вардар Шкендија, од 17 во Штип Брегалница против Пејстер. Ви благодарам што бевте во куќа на фудбалот.